за да се задржат на власт, едноставно сите свои капацитети ги насочуваат во исполнување на агенда на одредени европски земји. На пример, тоа е како со Австрија. Што ви кажувам, мене до ден денес ми е апсурдно дека кога влеговме во процес на потенцијална дислокација или прохибиција или што и да е на казината, австрискиот амбасадор испрати протестна нота дека ние не сме си го почитувале својот устав. Тоа е економски патриотизам, како се вика тоа? Тоа е безобразие и тоа покажува колку нашиот државен врв едноставно нема кичма. Нема кичма затоа што се во криминал до гуша, просто, и тоа е некоја логика која не следи веќе долго време. Ајде во еден момент да го заштитиме општествениот интерес, зарем е општествен интерес да имаме казина на секој ќош? Зарем не е општествен интерес да гаиме култура на коцкање, на расипништво, да гаиме култура каде што нашите тинејџери кои се во најсензитивниот период, каде што ради самата природа на развојот на човекот, тие се во фазата каде што највише ризикуваат, каде што не можат да проценат. Државата има обврска да го заштити граѓанинот и самот себе.